Денес во Средното општинско училиште „Орде Чопела“ се реализира отворен ден во соработка со Општина Прилеп, сѐ со цел деветоодделенците, нивните наставници и родители поблиску да се запознаат со стручното образование кое носи поголеми бенефити за младите и економијата во земјата. Оваа година во Средното општинско училиште „Орде Чопела“ по конкурс ќе се запишат девет паралелки, од кои три дуални, и тоа прехрамбен техничар, пекар и месопреработувач и агротехничар, односно агротехничар за традиционално и органско производство. Учениците кои што ќе се запишат во овие паралелки ќе добиваат стипендија во месечен износ од 3500 денари, 9 месеци во годината. Но обезбедуваме стипендија и за останатите ученици кои ќе се запишат во останатите паралелки од сектор земјоделство, рибарство и ветеринарство и сектор градежништво и геодезија. Оваа година пријавувањето и запишувањето на учениците ќе се врши во еден уписен рок со две пријавувања, и тоа 20 и 21 јуни и 27 и 28 јуни. За учениците кои што доаѓаат надвор од Општина Прилеп, обезбедено е бесплатно сместување во ученичкиот дом „Орде Чопела“, со кој ние како училиште имаме беспрекорна соработка. По завршувањето на образованието во нашето училиште, на учениците им се овозможува брзо и квалитетно вработување, а на компаниите квалитетен кадар со кој ќе ја зголемат нивната продуктивност. За крај ќе кажем дека образованието е најмоќното оружје што можете да го употребите за да го промените светот. Затоа, драги деветоодделенци, запишете се во Средното општинско училиште „Орде Чопела“ Прилеп.